100.000 маски и 5.000 заштитни одела од Унгарија пристигнаа во авионот со конкретна хуманитарна помош за Македонија, со цел што поуспешна борба против коронавирусот. Оваа помош доаѓа во рамки на работната посета на унгарскиот министер за надворешни работи Петер Сијарто. Тој е првиот функционер од земја членка на Европската Унија кој доаѓа во посета на нашата земја откако започна корона кризата. Сијарто се надева дека оваа донација од Унгарија ќе ѝ помогне на Македонија во борбата со COVID-19. Донесов и мала донација во вид на 100.000 маски, 5.000 заштитни одела, во интерес да помогнеме на здравствените служби на Северна Македонија во борбата на оваа светска криза. Ние, Унгарците, водиме одговорна политика према соседите и во рамките на тоа, на сите наши соседи, Словенија, Хрватска, Србија, веќе пруживме помошност и сега, еве, тоа го правиме и со Македонија. Македонскиот министер за надворешни работи Никола Димитров изрази благодарност до својот унгарски колега за помошта која што пристигна во Македонија. Заедно да го надминеме овој заеднички предизвик и кризата со која се соочува и нашиот континент Европа, но и пошироко. Со таа цела и денешната посета и помошта што стигна заедно со министерот Сијарто од Унгарија, за која што сме благодарни. Димитров не се појави на скопскиот аеродром да го пречека својот колега, а таму беа министерот за внатрешни работи Наке Чулев и вицепремиерот за европски прашања Бујар Османи. Чулев оствари и билатерална средба со Сијарто, а благодарност за помошта упати на социјалните мрежи. Состојбата поврзана со пандемијата од COVID-19 бара сплотеност, поддршка и разменување на искуства со нашите пријатели од целиот свет. Со оваа операционализација на оваа помош, но и разменување на ставовите и гледиштата поврзани со соодветната превенција, денес му посакав добре дојде на министерот за надворешни работи на Унгарија, Петер Сијарто. Унгарија е втората земја која праќа хуманитарна помош кон Македонија во борбата со справување со кризата која ја донесе коронавирусот. Претходно тоа го направи и Словенија.